Почитувани граѓани, почитувани новинари. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на дело покажува вистинска грижа за сите граѓани. Во време на глобална економска криза преземаме мерки за заштита на животниот стандард на граѓаните. Од утре започнува исплатата на мартовските пензии за околу 330.000 пензионери. Секој пензионер на својата сметка ќе добие дополнителни 1000 денари како помош во справување со последиците од кризата. Овие 1000 денари пензионерите можат да ги искористат за купување основни намирници или плаќање сметки, а оваа финансиска помош ќе трае во следните два месеци. Благодарение на одговорните политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, денес пензискиот фонд е стабилен, пензиите растат и се исплаќаат навремено. За 4,5 години просечната пензија е зголемена за над 2000 денари. Веќе од септември следува ново, историско највисоко покачување на пензиите, благодарение на новата методологија за усогласување на пензиите усвоена низ дијалог со здруженијата на пензионерите. Како одговорна партија, преку владата и институциите што ги раководиме, редовно и внимателно ги следиме движењата на светската економија и подготвени сме да преземеме дополнителни чекори за заштита на стандардот на граѓаните. Повеќе пари во семејните буџети, помош и поддршка на домашната економија се приоритети од кои се води Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Благодарам.